почитувани, СДС го прислушкувале претседателот Мицкоски, новинари и бизнисмени, за да се одржат на власт, ги користеле службите за партиски цели. Цели 5 години бил следен претседателот Христијан Мицкоски како претседател на тогаш најголемата опозициска партија. СДС сакале низ прислушкување и следење на претседателот Мицкоски, како и на други јавни личности, новинари и бизнисмени, да се одржат што подолго на власт, да го запрат падот и да ги остварат своите приватни цели. СДС 5 години, од 2019 до 2024 година, владееле со злоупотреба на службите, како да се партиска алатка за опстојување на власт. Трагедија е како СДС ги злоупотребувале службите, кои наместо за државата, нејзината безбедност и за разузнавање, биле користени за одржување на Заев, Филипче и околу нив тесната клика на власт. За сето ова, асистенција им правел сегашниот главен обвинител Коцевски, кој бил одговорен за следење на издавањето на ПИ мерките. Коцевски е главната карика во синџирот на СДС за следење и прислушкување на претседателот Мицкоски, новинари и бизнисмени. Истиот тој Коцевски, кој СДС силно го бранеа во собрание, а сега гледаме и зошто. Ова е скандал од невидени размери и очекуваме јавното обвинителство да се надмине себе си и да отвори сеопфатна истрага, која ќе ги опфати сите и ќе овозможи одговорност за сите кои ги злоупотребиле институциите и следеле луѓе и си играле со човечки животи за власт.